Министерството за внатрешни работи апелира до граѓаните за време на новогодишните празници максимално да се воздржат од употребата на пиротехнички средства. Петардите не се играчка, нивното користење е строго забрането, а празничното пукање со петарди може да биде исклучително опасно по здравјето на младите луѓе, оставајќи екстремно тешки последици кои можат да го запечатат животот на секој човек. Петардите се опасни и штетни. Активностите на Министерството за внатрешни работи во борбата против пиротехниката се континуирани, со засилена динамика пред и за време на празниците, имајќи го предвид сезонскиот предзнак на пиротехниката, сѐ со цел да ја зголемиме свесноста кај младите, но и кај нивните родители, укажувајќи дека петардите не се играчка, туку опасни средства кои можат да нанесат ненадоместливи и трајни последици по здравјето на младите луѓе. Министерството за внатрешни работи презема и акциски контроли со цел санкционирање на употребата на петарди и други пиротехнички средства и ги потсетува граѓаните за законските одредби во кои е санкционирана употребата на пиротехнички средства и нивната нелегална продажба. Министерството за внатрешни работи во соработка и со партнерите од невладините организации и други институции продолжува со активностите во оваа насока и уште еднаш апелираме да не се употребуваат пиротехнички средства. Апел и до родителите да не им купуваат пиротехника на своите деца, затоа што тоа може да има трагични последици. Апелираме до граѓаните да ги почитуваат законските прописи и да соработуваат со полицијата и, доколку забележат нарушување на јавниот ред и мир, истото веднаш да го пријават во најблиската полициска станица или на телефонските броеви 192 или 112.